Утрински стихови од Библијата. 31 октомври. Работниците ќе блескаат како ѕвезди. Разумните ќе блескаат како сјајниот небесен свод. И кои ги учеа мнозината на праведност, како ѕвезди довека, во сета вечност. Даниел 12:3. Она што ќе бидеме на небото е одраз на она што сме сега во карактерот и светата служба. Зборувајќи за себе, Христос рекол: „Синот човечки не дојде да му служат, туку да служи.“ Тоа било неговото дело на земјата, а тоа е негово дело и на небото. А наша награда, што сме работеле со Христа во овој свет, ќе биде тоа што ќе ни се овозможи уште поголема сила и поголема предност да работиме со Него во светот што ќе дојде. Колкумина работат несебично и неуморно за оние што никогаш нема да ги видат, ниту да ги запознаат. Родителите и учителите заминуваат на својата последна починка, а сѐ што правеле во животот изгледа залудно. Тие не знаат дека нивната верност отпечатила извори на благослов кои никогаш нема да престанат да течат. Тие само со вера гледале дека децата што ги воспитувале ќе станат благослов и инспирација за своите ближни и дека нивното влијание илјадапати ќе се зголеми. Многу работници испраќаат во светот пораки на сила, надеж и храброст. Зборови што носат благослов на срцата во секоја земја. Но тој кој се труди во осаменост и незабележан, малку знае за резултатите од својата работа. Така, даровите се дадени, товарите се понесени, работата е завршена. Луѓето го сеат семето, од кое над нивните гробови други жнеат благословени жетви. Во идниот живот ќе се видат дејството и одзивот на сето ова. За секој дар што Бог го дал, кој ги повел луѓето кон несебичен напор, се чува запис на небото. Да се следи развојот на ова во сите негови широко распространети правци, да се погледне на оние кои благодарение на нашите напори биле подигнати и облагородени, тоа ќе биде едно од изучувањата и наградите во небесното училиште.